Рудникот за олово и цинк Саса целосно опреми пет училници во Средното училиште Миле Јаневски Џингар во Македонска Каменица. Училниците кои ги користат ученици од рударската насока добија комплетно нов инвентар и современа информатичка опрема. Вкупната донација е во вредност од приближно 400.000 денари. Со ова рудникот Саса инвестира во унапредување на условите во рударскиот образовен систем, а во насока на обезбедување квалитетен кадар кој е неопходен за развојот на оваа индустриска гранка. In the first place, because you guys, you are the future of this community. Цениме најмногу помош на училиштата и на општината, но највеќе на училиштата, поради тоа што вие сте иднината на овој град. Се надеваме дека можеби не сите, но голем дел од вас за некое време ќе работат во рудникот и ќе допринесувате кон изградба на подобро. Мило ми е што сум овде и се надевам дека и вие во нас гледате голема поддршка. And I hope you see us also as good support to you guys. Во насоката рударство во Средното училиште во Македонска Каменица учат вкупно 20 ученици од градот и околните места. Оваа донација директно влијае врз подобрување на квалитетот на образовниот процес во училиштето. Јас длабоко да им се заблагодарам и да им кажам и од мое и од ваше име, затоа што првично вложуваат во иднината на Македонска Каменица. Посебно ми е задоволство да спомнам дека генералниот директор често пати во разговорите вели „моја Македонска Каменица“. Тоа кажува нешто дека ја чувствува како своја. Тука е со своето семејство, тука вложува, тука ги препознава потребите на нашата заедница. Покрај подобрувањата што Саса ги обезбеди во Средното училиште Миле Јаневски Џингар во 2018 година, рудникот исто така обезбеди поддршка за 10 студенти од насоките за рударство, геологија и животна средина на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, а во ноември е пуштено во употреба спортското игралиште во Основното училиште во Македонска Каменица, реконструирано со средства од Саса. Рудникот редовно финансиски учествува во проекти за подобрување на инфраструктурата, социјалата и спортот во локалната заедница. Рудникот за олово и цинк Саса е во сопственост на Централ Азија Металс, која котира на Лондонската берза и има долгорочни планови за развој на рудникот и на општествено одговорни проекти, важни за просперитетот на локалната заедница и на економијата.